За многу девојки првата посета на гинеколог е причина за вознемиреност. Превентивните прегледи на жената се темел на добра здравствена грижа, бидејќи со вистинска информација и редовни и навремени прегледи можат да се спречат заболувања кои, доколку не се лекуваат, можат да предизвикаат тешки последици врз здравјето на девојките. Сепак, колку младите девојки редовно одат на гинеколог? Младите денес малку повеќе го посетуваат гинекологот, меѓутоа мислам дека сѐ уште многу малку се интересираат и многу малку го посетуваат гинекологот. Освен што тешко се одлучуваат да одат кај гинеколог, младите ретко пројавуваат интерес за да се информираат како да се заштитат од несакана бременост. Интересираат се повеќе околу пазењето, него ли околу инфекциите. Тоа е првенствено што ги интересира. Како да се заштитат од бременост, тоа повеќе ги интересира отколку дека самиот акт сексуален дека носи со себе одредени компликации баш во врска со овие сексуално преносливи болести што се. Инаку, гинеколошки прегледи секако треба да се направат еднаш годишно во превентивни цели, но може да се посетува и почесто, доколку постои некој специфичен преглед, вели доктор Јуруков.